Дено е во Тирана заврши еден од повеќите регионални сајми кои представува секогаш своевидна деловна фешта во која учествуваа и неколку околу 30 на македонски компании низ B2B средби, очи во очи, се разменуваа информации за билатерални и регионални соработки. Тоа ми даде за право да ја поканам мојата денешна гостинка Татјана Штериова Душковска, која е еден од водачите на Коморскиот, во бордот на Коморскиот инвестицијски форум, организиран 2015 во Трст по иницијатива на Ангела Меркел и која создава една динамика на размена на информации и создавање на деловна клима во регионот. Многумина смета дека развојот на регионалниот пазар со шеста, например, комори или држави во овој сплет би можел да биде својоидна економско-деловна алтернатива на европскиот интегративен процес, без оглед што постои ЦЕФТА и сите други. Штериова, ја прашувам на почеток, дали Тирана ги исполни очекувањата? Дали е тоа моделот во кој деловните луѓе меѓу себе ќе контактираат, ќе разменуваат информации и се разбира тоа ќе има некаков бенефит? Да, благодарам претседно на поканата и приликата да поразговараме малку за регионалните активности и активностите на Коморскиот инвестицијски форум. А дефинитивно да е чекор во насока на зајакнување да соработка, затоа што во изминатите месеци организиравме повеќе заеднички активности за компании од различни сектори, поврзувајќи ги заедно на едно место во регионот. Значи, во септември имавме заедничка регионална конференција на тема градежништво и инфраструктура. Заедничка делегација од сите 6 економии беше присутна на дигиталниот самит кој што се одржуваше оваа година во Подгорица. Меѓутоа, Тирана е дополнително специфична затоа што за прв пат имавме заеднички штанд на кој што заеднички се презентира 30 вкупно компании, производители од прехранбената индустрија на едно место, односно заеднички како регион. А тоа е една од условните предуслови за она идеја на Западен Балкан како единствен пазар. Што вие мислите, колку и на каков начин овие конекции на развојот на регионалните економски односи можат да поспешат или да суспендират или да попречат во интегративните процеси на земјите од регионов кон Европската Унија? Дали е тоа алтернатива или утешителна награда за сите наши амбиции? Јас не би рекла ни едното, ни другото, затоа што основната рамка која што во моментот го уредува оној формат како треба да ја зајакнеме регионалната соработка, тоа е акцискиот план за заеднички регионален пазар. Неговиот наслов гласи воспоставување на заеднички регионален пазар, меѓутоа и чекор понапред кон европска интеграција. Што значи едното и другото не се алтернатива, туку овој заеднички регионален пазар треба да помогне за подигнување на капацитетите на економиите од шеста држави, кои што мора да признаеме дека се далеко од нивото на Европската Унија, односно на единствениот пазар, се со цел овој регион, приватниот сектор, значи сите чинители во системот, да бидат подобро спремни кога ќе стигне стадиумот, а тоа зависи од други текови процеси, кога ќе стигне стадиумот да станат фактички дел од единствениот пазар на Европската Унија. Ако има интерес за овие економски конекции и развојот на овој регионален пазар, дали тоа може да влие позитивно на оваа идеја на Отворен Балкан или Отворен Балкан ја суспендира идејата за регионален пазар? Повторно, не станува збор за процеси што се исклучуваат едниот или другиот. А кога станува збор за Западен Балкан, зборуваме за усогласување на шесте држави заеднички. А некаква платформа постои во рамки, т.е. поставена уште 2006. Таа е економска, политичка, правна, законодавна, каква е платформата? Или сето тоа во себе го има? Зборувате за Отворен Балкан? Да. Микс правина... Не за Отворен Балкан, зборувам за Коморскиот инвестицијски... Коморскиот инвестицијски форум е репрезент исклучува на приватниот сектор. Значи, основан од страна на шесте стопански комори од Западен Балкан, значи, стопанската комора на Северна Македонија. Во основачите влегуваат стопанските комори од Србија, Косово, Црна Гора, Албанија и Босна и Херцеговина. Што значи, тие треба да се пандан форум на кој што на едно место ги собираме гласовите на приватниот сектор, наспроти регионалните институции кои што
од страна на, на државата ги координираат, односно ги спроведуваат тие процеси во рамки на регионалната соработка, а тоа се пред се секретаријатот на ЦИФТА и Регионалниот совет за соработка? Прочитав дека околу 6 национални комори има глас од околу 350.000 субјекти. Не правам паралела што правиме со другите комори, малите компании кои се така се носечки за развојот на една економија, но мене ми интересира што во овој момент може да биде апликативно од програмите што ги нуди Коморскиот инвестициски форум во образование. Зелена енергија е сега атрактивна. Се разбира, има и други програми кои може да бидат добри, особено од аспект на заштита на човекова околина и така натаму. Начитавте две, односно дел од клучните теми што се интересни, односно релевантни за, за приватниот сектор од регионот, ама јас би почнала од нешто друго, а тоа е еден поширок процес на зајакнување на регионалните ланци на снабдување. Затоа што тоа е исто една од мерките кои што е зацртана во акцијскиот план за заедничкиот регионален пазар, а доби уште повеќе на значење, почнувајќи од минатата година, со избивањето на пандемијата и сите проблеми кои се јавија во глобалните ланци на снабдување, и тоа некако ги натера и локалните чинители, меѓутоа и европските партнери, да размислуваат за можните алтернативи како да се скратат тие ланци на снабдување и производство да се донесе што е можно поблиску од дома. Во таа ситуација, односно во тој контекст, Западниот Балкан има многу потенцијал да го искористи тој дел на пазарот. Тоа што ние во Коморскиот инвестициски форум го правиме во моментот, односно како тековна активност, во рамки на таа програма за зајакнување на, на регионалните ланци на снабдување, односно потикнување, зголемување на капацитетите на добувачите, е иницирана активност за мапирање на постојните и потенцијалните добавувачи од 4 сектори кои што се селектирани како клучни, кои што може да доведат до зајакнување, односно засилување на трансформативниот ефект на економиите од регионот. Пред се тука автомобилската индустрија, машинската, односно лесната преработувачка индустрија, прехранбената индустрија која што е доминантна во најголемиот број од, од економиите од регионот, и за крај аспектите на циркуларната економија која што се надоврзува на прашањето за зелената агенда и спроведувањето на сите. До таму да стигнеме, сега ми отворите едно друго прашање. Ако разговараме за некакви заеднички погледи на стратешки правци, и ако тоа меѓу другото, во тоа спаѓа меѓу другото разликите и во капацитетите, и во дистрибуцијата на овој момент, најважниот аспект тоа е енергијата. Секоја од овие 6 држави има различно ниво на пристапност до енергетиците, собствените производи. Тој дел може да се усогласи во, од аспект на заеднички пристап, заеднички цени. Значи, делот кој што ние го покриваме како асоцијација на, на стопански комори, односно некој субјект кој што се грижи за приватниот сектор, е делот на тоа кои се точките што недостасуваат во тие ланци на снабдување. Затоа што и теоретски податоците покажуваат, меѓутоа во Коморскиот инвестициски форум спроведувавме и анкета која што ќе биде презентирана во текот на, на следната недела. Еден од наодите што се баш индикативни во, во однос на, на таа анкета е дека 2/3 од компаниите од регионот укажуваат на тоа дека се увозно зависни во однос на снабдувањето со суровини и репроматериали, заради тоа што тие производи или воопшто не се достапни на пазарот, или не се соодветен квалитет. И во таа ситуација, за да го зајакнеме тој регионален ланец на снабдување, првиот чекор, како што споменав, е оваа процедура на вапирање која што се спроведува. Повеќе од 1500 компании веќе имаме вклучено во датабазата, значи посебна датабаза која креиравме во Коморскиот инвестициски форум, се тоа се спроведува со поддршка на Европската Унија, преку проект кој што е финансиран од нивна страна. И сега следните чекори ќе бидат обезбедување на техничка поддршка за тие компании и во аспектот на пристап до финансии, и во аспектот на дигитализација, а се надеваме дека таа програма натаму ќе се проширува за целокупно зголемување на нивните капацитети, за на крајот да можеме да зборуваме за реално развие некаков регионален ланец на снабдување, односно сите тие празни точки, да речеме, во ланецот во моментот,
да се пополнат на соодветно ниво, што ќе ги направи конкурентни не само во регионот, туку и во глобалните ланци на снабдување. Има уште едно прашање за кое имаме сите заеднички имерите. Од овие држави во регионот, главно се регрутираат стручни кадри и се разбира работна сила која е квалификувана или која може да најде своје место за пласман на развиените пазари на труд. Што тоа правите во регионот за да може да се привлечат странските инвестиции и работната сила тука да се остручува врз основа на стандардите кои ги бараат и странските инвеститори и оние што сакаат, пред се мислам, политичките елити и економските, да останат работниците на, во регионот на овие 6 регионални берси, регионални комори. Да, на регионалните пазари воопшто, така да. Што, затоа што тие треба да се интегрираат или во, во националните пазари. Токму еден од проблемите кои што се заеднички именител за било која од 6 национални економии и тоа како да се обезбеди квалификувана работна сила. А податоците покажува дека вкупниот број на невработени во целиот регион достигнува над 1,1 милион лица, што значи, речи си, стапка од 15%. Меѓутоа, клучниот проблем е таа неусогласеност на квалификациите, односно недостигот на квалификации на тие лица и тоа што е потребно во работните процеси во приватниот сектор, било каде ни 6 држави од регионот. Тоа што ние преку Коморскиот инвестицијски форум го спроведуваме, тоа е проект со поддршка на Германската инвестицијска банка KfW, е регионалниот фонд за предизвици, кој што обезбедува грантови во вкупен износ од 25 милиони евра. Можам да најавам дека следната недела ни е најавено изголемување на, на тој фонд за дополнителни 13 милиони евра, кои што се одобрени од Германската инвестицијска банка. Обично ви кажам, колку за Македонија? Епа, ќе ви кажам, првиот повик беше спроведен во текот на оваа година. Одобрени се вкупно средства за 23 конзорциуми низ целиот регион во износ од речиси 10 милиони евра, 9,6 нешто, ситно милиони евра, од кои што одобрени се грантови за вкупно 5 македонски конзорциуми во износ кој што достигнува 2,5 милиони евра. Ова се директни средства кои што ќе бидат наменети за набавка на опрема, инфраструктура и подобрување на тренинг програмите на овие конзорциуми, а тоа станува збор за конзорциум помеѓу средностручно училиште и компании кои што заеднички ќе развиваат програми за учење преку работа, односно оној систем на дуално образование во, во некоја поширока смисла на зборот. Тука има неколку компании странски, неколку регионални кои ги врзуваат овие принципи на дуално образование, што се покажува дека и дел од македонските образовни системи се подготвени за такво дополнително или стручно образование. Татјана Штериева Душковска, доктор на правни науки, еден од тројцата важни фактори во Коморскиот инвестицијски форум, чие седиште е во Трст. И сосема за крај да прашам, како успеате да стигнете, да докторирате? Се извинам, ке бидам индискретен, ме гледам во блажена состојба. Мислам, второ дете, така? Или прво? Не, прво. Прво, добро. И дека сето тоа успевате да го усогласите со динамиката на седе срке што не патувате толку често за Трст. Пандемијата ни помогна барем од тој аспект, се префарли онлайн, така што се постигнува. Добро. Благодарам многу. Тоа беше Татјана Штериова Душковска од Коморскиот инвестицијски фонд, во кој достапност имаат 6 комори од Балканот со потенцијал на врзување на околу 350.000 компанији. Благодарам уште еднаш. Натаму продолжувам утиски брифинг со серијата разговори. Владко Чаловски би требало да биде после мене и да видам што тој уште има да донесе. А потоа мислам дека ќе треба да ги гледате искажувањето на амбасадорите од Вишеградската група, што практично би било компатибилно со оваа дискусија што досега ја водев со Штериовска околу позициите на регионалната економска и политичко-правна соработка.